сумите, барем оние првични со кои што располага Министерството за внатрешни работи, за кои што е оштетен буџетот на државата, се огромни. Блак е збора да се каже сива економија, значи црна економија. Шверц. Да, имаме материјални докази за период 2005-2010 година. За 4 милиона даноци без камати. Да, за 16 милиони евра нелегални Шверц. Приходи. Свежите настани од декември 2010-та го продолжија својот живот во 2011-та година. За вжештувањето на политичките состојби посебно придонесува настаните околу АНН телевизија по апсењето на собственикот Велија Рамковски во врска со случајот Пејажин. Диктатурата на дело! На Груевски демократијата! Еве ова! На 27 јануари, со судско решение замрзнати се сметките на фирмите во случајот Перонаков безброј. На сметка на еден телевизија има само околу 10 милиони денари. А ние бараме замрзнување на износ од 273 милиони денари. Тоа значи дека сите приливи кои што би доаѓале во еден телевизија ќе бидат смрзнати. Ќе не може со нив истата да располага додека не се заврши судската постапка. Новинарите на А1 излегуваат на протести пред владата, од каде што продолжуваат да ја емитуваат главната информативна програма. Во тој момент кога беа замрзнати сметките на А1 телевизија, ние сфативме дека нашите очекувања, односно нашите предвидувања за тоа што ќе се случува со А1 стануваат реалност. Ни се потврди всушност дека целата битка не се сведува само на обид за расчистување на наводниот криминал со фирмите на Перонаков, туку со обидот да се оневозможи или попречи А1 во незиното работење. Ние практично сме оневозможени нормално да функционираме. Знаете што значи блокирана сметка? Тоа значи дека не може ниту да се исплатиат плати, не може да се наполни бензин, не може да се купат ленти за снимање. Во тој момент ние како новинари, како уредници, имавме пред нас повеќе варианти, но оваа одлука ни се виде најприкладна за делување во моментот. Моравме на светот, моравме на македонската јавност да ѝ покажеме дека пред А1 е надвиснат меч кој што може да ја отсече главата. Тоа сакавме да го направиме и мислевме дека со излегување пред владата тоа ќе го направиме најдобро. Така падна таа одлука која што беше пред се новинарски мотивирана. Оваа состојба беше идеална за создавање политички профит. Веќе наредниот ден, на 28 јануари, повеќето партии од опозицијата, предводени од СДСМ, го напуштаат парламентот. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од денес оди на другата, вистинската, бидете уверени, победничката страна на барикадата. Со народот и меѓу народот. Ако Црвенковски решил да го напушти собранието за да го заштити криминалот, нека го направи тоа. Знае дека со тоа напуштање ќе и наштети на европската иднина на Македонија, ама тој реши да го стори тоа затоа што мисли само на себе и нема што да загуби. Нека му е со среќа. Во името на Социјалдемократскиот сојуз јавно изјавив дека ако Велија Рамковски го прекршил законот, треба да одговара. Народот разбира, Бранко, што правиш и за твојата одлука ќе ги сносиш последиците токму од народот. ЛДП остана единствена опозицијска партија во собранието. Официјалното образложение, пренесено од лидерот на СДСМ, Бранко Црвенковски, се сведе на обвинување до владата за недемократско владење и замолчување на опозицијските медиуми А1, Шпиц, Време и КОХРЕ. Зголемените конфронтации, тензии и судири во обштеството, сатанизација на експертската јавност, етикетирање на невладиниот сектор, притисокот врз медиумите,
политичкиот одстрел на неистомислениците, силна политизација во судството, се уште постојат и се дека состојбите се такви, ние ќе бидеме надвор од собранието. Црвенковски бара предвремени избори, но истовремено порача дека истите ќе ги бойкотира доколку позитивно не се реши случајот со А1 ТВ и доколку не се донесе изборен законник кој би го прифатила опозицијата. Значи, јас сметам дека Македонија се наоѓа во таква економска, социјална и политичка криза, што единствен демократски начин таа криза биде надмината се предвремени парламентарни избори. Меѓутоа, во исто време, напоменувам, предвремени парламентарни избори кои ќе бидат демократски, фер и регуларни. Западните политичари и дипломати зазедоа заеднички став со кој беше осуден бойкотот, но истовремено се настојуваше на актуализирање на прашањето за слободите на медиумите. Председателот Ѓорѓе Иванов се обиде да ги смири страстите. Веднаш по настанатата состојба, тој организира лидерска средба на која спротиставените страни се соочија на една маса. Целта беше преку отворен диалог на сите релевантни политички субјекти во државата, да се најде решение и да може сите институции да функционираат со полн капацитет. Барања кои излегуваат од рамките на уставот и законите не се ни можни, нити па било кој би презел одговорност тоа да го исполни. После неколкуте вакви средби кои се сведоа на тактичко надмудрување помеѓу Ѓорѓиевски и Црвенковски, беше јасно дека ова може да трае многу долго. Црвенковски упорно бараше да се одблокираат сметките на А1, додека пак Груевски упорно тврдеше дека тоа не е во негова надлежност. Имено едната страна е длабоко убедена дека владата, премиерот, па и собранието може и треба да му се меша на судот. Целиот процес на пресметка или откривање на криминалот, ако го има, во фирмите од Перонаков тргна со политичка одлука на премиерот. Другата страна има друг концепт, дека владата не треба да се меша во одлуките на судот и дека тоа е незаконски и неуставно и дека во лош правец се води државата. Токму затоа што тој ја донесе политичката одлука и се замеша во независноста на судството, сега е одговорен да се надмине целата ситуација. Тоа јасно им го соопштивме и уште еднаш повторивме дека тоа е предуслов за воопшто се разговара за другите прашања и евентуалното наше враќање во собранието. Бевме свесни дека во тоа време СДСМ блефир, затоа што сите истражувања на јавното мислење укажуваа дека кога би имало избори, тие би загубиле. Меѓутоа, ценевме дека ние мораме да останеме на таа позиција заради целите што ги имаме зацртано и заради реформите. Тоа ги охрабринив. Почнаа да му кажуваат на членството дека ете, тие се многу посилни, токму затоа ВМРО ДПМН не сака да оди на предвремени избори и така натаму. Битоа ние си велевме добро, нека се храбрат. Битно е ние да агитираме работите што ни се зацртани во програмата и она што го имаме ветено на граѓаните. Новинарите на А1 ја минуваа својата голгота пред владата во исчекување на одлука која ќе биде во нивна полза. Дали знаете што значи блокирање на сметка, замрзнување на сметката? Дали знаете? Јас многу добро знам што значи тоа. Но тоа е вообичаена постапка на судот, кога станува збор за предмет во кој што има сомнение за криминал, за тежок криминал, каков што е овој. Значи е вообичаена постапка. Таа не е постапка. Јас се распрашав деновија да прашам дали тоа и во други случаи се случувало. Укажано ми е дека, прво, дека било препорака пред некоја година на Обединетите нации и на многу експерти, што почесто да се изрекува таа мерка и откако е ова вие ли го организира? Вие што мислите? Да, добро, ја мислам дека... Ние го организира? Да, мислам дека вие. Ние во целиот тој период добивме поддршка не само од политичките партии, добивме поддршка и од меѓународната заедница во многу наши формални и неформални контакти во обидот да истраеме во нашата новинарска битка. Нападот од нивна страна беше дека тоа е напад на независен медиум. Се поставува прашањето, ако еден медиум е центар на криминалот, дали тој во основа може да е независен? Или е зависен во целите на остварување на нечиј криминал? Едноставно се обидувавме да го одвоиме судскиот процес што се води против собственикот на телевизијата и против останатите управители на Перонаков, апропо нашата битка за она во која што верувавме за новинарската слобода. Обвинети нас имаат препорака и домашните експерти, например, најдов на интернет најмалку три пати Сваджена Тасева има препорачено дека нема вистинска борба против корупцијата и криминалот, се додека не почне да се замрзнува имот,
сметки со пари и така натаму. Добивме подршка и од опозицијата, но и од многу невладини организации и од многу граѓани. Дали опозицијата од тоа успеала политички да профитира, тоа е прашање за размислување. Мислам дека опозицијата успеа да се најде во агендата на А1 телевизија и во оние барања на А1 и на новинарите на А1 кои што пред се однесуваат на некои елементарни новинарски стандарди и човекови права и слободи. Така да ако прашате дали успеале политички да освојат некој поен плюс, веројатно да. Многу од новинарите беа злоупотребени. Многу од новинарите беа доведени во тешка состојба на мора да го прават тоа. Но некој од тоа го избра и како личен избор. И веруваа во тоа. Не можам да кажам дека сите се вакви или онакви. Значи имаше и таму различни размислувања, но некој од нив и од економски и социјални причини се ставија на располагање на остварување на некои други цели заради кои што тие сигурно не беа вработени во таа институција. Силата на А1 се зголемува со започнувањето на акцијата за собирање на потписи низ цела Македонија. Меѓутоа, на 2 март во Скопје се појавуваат билборди. Јас не сум А1, јас плаќам данок. Александар Илиевски од Скопје започна да собира потписи како против кампања на А1. Јас сум Александар Илиевски, за разлика од газдите на А1 телевизија, плаќам данок како и секој чесен граѓан на оваа држава. Постепено се придружуваат и земјоделците, пензионерите и други групи граѓани. Ова епизода ќе трае кратко време, но новинарите на А1 непоколебливо ја продолжуваат својата битка. Жестината на политичката реторика се пренесе на меѓуетнички план, откако на 11 февруари беше разрушен дел од музеот црква на Скопското Кале во изградба, од страна на активисти од албанската етничка заедница. Градбата замислена како музеј во кој ќе бидат сместени артефактите пронајдени на Скопското Кале, албанците ја сватија како провокација на меѓуетнички план. Убедени дека тоа не е музеј, туку црква, дојдоа ноќта на 11 февруари и почнаа да ја демолираат. Уште еднаш покажуваме дека тука сме и вечерва и вчера и кога ќе треба, значи ќе бидеме тука за не и нема да дозволиме било каква дискриминација. Тоа беше повод за зголемување на меѓуетничките тензии, што кулминираше на 13 февруари, со масовна тепачка помеѓу приврзаниците и противниците на изградбата на музеот црква. Најмалку 8 мина лица беа повредени, од кои 2 полицајци. Сето тоа ја илустрираше сензибилноста на политичките состојби, која се закануваше да предизвика зголемување на меѓуетничките тензии. И овој настан СДСМ го искористи како поен во нивниот колаж обвинување на актуелната влада за дисторзиите во системот. Сите добро знаеме чија беше одлука да се гради музеј црква на Скопското Кале. Сите добро знаеме што може да поттикне самоволното градење на објекти кои предизвикуваат меѓуетнички тензии и верска нетерпеливост. По инцидентот на Кале, после обидот за рушење на објектот и по масовната тепачка, во јавноста, може би за прв пат, после 10 години се почувствува една голема тензија. Беше важно да испратиме една многу јасна порака дека никој не сме да си поигрува со меѓуетничките односи во Македонија. И тогаш, може би, како никогаш предходно, излеговме со многу остри и многу директни пораки, дека нема да дозволиме тензиите да продолжат и некој да предизвика етнички тензии или етнички недоразбирања заради дневно политички цели. Проблемот со Грција го живее својот живот. На 30 март беше заокружена јавната расправа во Меѓународниот суд на правдата во Хаг, која што започна на 21 март во врска со тужбата на Република Македонија против Грција. Македонската страна изнесе убедливи аргументи во насока на докажувањето дека Грција го блокирала приемот на Македонија на самитот на НАТО во Букурешт, со што ја прекршила времената спогодба.
Грчката страна се обида да внесе комплексност во случајот, изнесувајќи серија нерелевантни или неточни тврдења, како и нови правни тврдења кои не биле покренати пред април 2008 година. Во последните месеци, особено откако Грција западна во длабока финансиска криза, се чувствува една незаинтересираност на другата страна и истовремено обид да прикаже пред нивните партнери во Унијата дека прават се да се реши спорот, но дека другата страна во случајот ние се тие кои што го тоа стопираат, но дека еве има шанси брзо да се реши и треба да се остави малку повеќе време. Средбата на премиерот Груевски со грчкиот колега Јоргос Папандреу на 23 јуни во Брисел, освен заложбите за продолжување на диалогот, очекувано не резултираше со приближување на позициите околу спорот за името. Грција гледа дека врзнеа не се врши притисок, притисокот е префрлен само врз Македонија и незин интерес е да чека, да не прифаќа сега решение, туку уште малку, ако може да биде нагазена Република Македонија од меѓународниот фактор, па дури тогаш кога условите би биле за Грција по добри, евентуално во некое друго време да се постигне решение. Предходно на 16 февруари, премиерот Груевски во Вашингтон оствари средба со потпредседателот на САД Џорџ Бајден и државниот секретар Хилари Клинтон. Во фокусот на разговорите било македонското членство во НАТО и ЕУ, во рамките на кои неизбежна тема била спорот со името, заради која Грција ја блокира Македонија. И во минатото и во иднина ќе останеме силно фокусирани на решавање на ова прашање поврзано со името, односно со нашето членство во НАТО и нашето членство во Европската унија. Практично најголем дел од дискусиите беа поврзани со евроатлантските интеграции, со кои што како и да се заврати, работите се поврзани со решението кое што треба да го постигнеме со Грција. Наш интерес е да најдеме решение, ние ќе правиме се што е во наша мок, но истовремено ќе правиме и се што е во наша мок да ги заштитиме и државните и националните интереси. Значи, наша стратешка цел е да стане земјата членка на НАТО и на Европската унија, но за тоа треба да одлучат граѓаните на организиран референдум, на кој што ќе се презентира одреден предлог, па тие ќе донесат одлука дали тој предлог има доволно аргументи да биде прифатен и веднаш потоа да се добие членството во НАТО и почетокот на преговори со Европската унија. Неколку дена по враќањето од Вашингтон, Груевски ја разреши дилемата за предвремени избори. Во услови кога имаме влошување на состојбата во смисла на правење штета од страна на опозицијата, отсутството од парламентот дефинитивно прави штета на државата. Јас би го повикал Бранко Црвенковски, доколку сака избори, да дојде во парламентот утре и утре да го изгласаме законот за избори и да одиме веднаш на избори. Ракавицата беше фрлена. Иако вербално Црвенковски прифати избори, сепак стана известно дека Црвенковски повторно ќе укористи адутот за бојкот на изборите, условувајќи го учеството со нови барања и предолги рокови. Предвремени парламентарни избори и треба, и мора да има. Но во исто време не било какви, туку само фер и демократски избори се решение и излез. Нека го викне цело обсе на свет да дојде да ги наблюдува изборите. Сите што можат од обсе да дојдат во Македонија да ги наблюдуваат изборите. Првиот шекор, синување на блокадата на сметките на АЕДН, Време, Шпиц и КОХР. Социјалдемократскиот сојуз е подготвен да седне со поголемите парламентарни партии на преговарачка маса за усогласување на законот за распределба на средствата за медиумите и изборниот закон. Јас би му порачал дека ова му е одлична шанса да се искористи. Потоа нека менува закони за избори, нека менува, односно за медиуми, нека менува устав, нека ги пушти од притвор, пошто он верува дека премиерот може да ги пушти од притвор од Пајажина, нека ја деблокира сметката на кого сака. Прифатете го овој предлог и ајде да почнеме да работиме. Ајде да одиме, ама на вистина да одиме на избори во јуни. Она што ќе го потенцираме дека единствено може да биде легитимно барање измена на законот за избори, иако и без таа измена би имале одлични избори. Ако господинот Груевски не е подготвен да ги прифати овие услови, значи дека не е подготвен да оди на предвремени парламентарни избори. Тогаш господинот Груевски сам нека се оди на избори. И тогаш оценивме дека веќе ризикот е премногу голем. Ризикот за државата. Тогаш оценивме дека е подобро
да прифатиме предвремени избори, да ги завршиме и да продолжиме со работата, исполнувајќи ги реформите, да добиеме позитивен извештај, препорака нова, со надеж дека таа понатаму ќе води плод и ќе ги започнеме преговорите. 22 февруари, премиерот Груевски пресече. Бранко, ајде на избори за да видиме кој е диктатор, а кој не е. Бранко, ајде на избори да видиме кој е ненародна, а кој е народна власт. Бранко, ајде на избори за да видиме дали народот ќе гласа за транзициска или за реформска Македонија. Груевски нагласи дека ги прифаќаат сите релевантни услови на Црвенковски, но не и оние кои што се во исклучива надлежност на судот, како што е одблокирањето на сметките на фирмите од случајот Пајажина. Од петте услови на Црвенковски, четири беа прифатени. Овака се, значи да одиме поред по условите. Деблокадата на сметката на еден време Шпици КХР, Груевски може да направи за 3 минути, бидејќи така е ја нарач. Со едно телефонско јавување на вистинскиот телефонски број. Неговата теза дека не може да се меша и не сака да се меша во независноста на судството е лажна теза, бидејќи тој со политички мотивирана одлука веќе се замеша во уништувањето на овие медиуми и расчистувањето на медиумскиот простор пред евентуалните предвремени парламентарни избори. Доколку Бранко Црвенковски е навистина уверен дека ќе ги добие изборите и дека народот масовно ќе го подржи, нека прифати избори веднаш, и потоа, ако народот тоа му го дозволи согласањето за него на изборите, нека се јавува на телефон во судот и нека ја смени одлуката на судот за случајот Пајажина и деблокадата на сметката баш онака како што тој кажува дека се правила. Дали Бранко Црвенковски е алтернативата за премиер на Глоблески? Ова е дежурно прашање во секој интервју. Очигледно, прашање тоа е легитимно. Така е, сите други повеќе водат сметка што ќе биде со мене, а најмногу Груевски отколку јас самиот. Значи апсолутно сум релаксиран. Јас сум бил премиер и сум бил претседател во оваа држава. Јас немам повеќе право на лични амбиции. Се што можело политиката во Македонија ми пружи, мене ми пружила. Јас сега само имам оврски спрема овие граѓани, овој народ и оваа држава. Една од првите оврски е на следните парламентарни избори, оваа погубна политика на Груевски да биде поразена. И спремен сум, подготвен сум да направам се тоа и да се случи. Доколку СДСМ не одговори позитивно на оваа понуда, ние ќе сметаме дека СДСМ прави се за да одбегне избори, но истовремено правики и штета на државата. Во еден недемократски режим, каде што власта владее со страф и заплашување, каде што луѓето се плашат на телефон еден со друг да разговарат, брат со брат, пријател со пријател, свикаат, немој на телефон, ај кој ќе се видиме. Не очекувате луѓето на анкетарите да им кажат што на вистина мислат и за кого ќе гласаат. На крајот на гриштата да ги заборавиме анкетите, ако одиме на избори, имаме најголемата и најбитна анкета, тоа се изборите, луѓето ќе може да гласаат, ќе кажат за каква Македонија се залагаат и кому ќе ја дадат довербата да ја води таа држава. И благодарам што сте гости. Благодарам на вас. Така овој пат блефирањето на Бранко Црвенковски најде на потешкоти, најде на непријатна ситуација. Тие не знаеа што да направат во тој момент. Одеднаш почнаа да наоѓаат причини зошто не треба да има избори. Луѓето кои што до вчера секој ден ме повикуваа на избори и укажуваа дека Груевски се плаши, Груевски ќе загуби, ВМРО е готова, СДСМ доаѓа. Откако им рековме, е, ајде на избори, одеднаш почнаа милион причини да знаоѓаат за да нема избори. На 23 февруари следеше ненадејната оставка на председателот на Државната изборна комисија Александар Новаковски. Стана јасно дека изборот на новиот председател на ДИК ќе представува повод за дополнително политичко тактизирање. Однапред ја предупредуваме власта да не и падне на ум, да не помисли во стилот на нивното политичко насилие да предлага или избира председател на ДИК без консултација со најголемата опозицијска партија како што предвидува законот. Го повикувам Бранко Црвенковски да престане да ги манипулира членовите во својата партија, да престане да ја манипулира јавноста. Бараше веднаш превремени избори и тој и неговите луѓе со жолти маечки во парламентот кои што повикуваа на избори веднаш, еве им веднаш избори,
Им кажавме кого сакаат нека викна за наблюдувач, ОПСЕ, меѓународна заедница, кого ќе кажа тој, нека излезат. Од петте барања, четири им ги исполнивме, едното не можеме бидејќи не е во наша надлежност, туку во надлежност на судот. Нека не гвумат и нека не измислуваат причини за да не излезат. Јасно ми е дека имаат страв дека ќе загубат, меѓутоа тоа е демократија. Замислите сега некогаш кога СДСМ ќе води, ние да речеме не излегуваме бидејќи ќе изгубиме на избори. После неколку надмудрувања со Црвенковски, Груевски на 30 март го предлага 5 јуни да биде датум на одржување на водредните парламентарни избори. ВМРО ДПМН ќе предложи до парламентот на Република Македонија парламентарните избори во Република Македонија да се одржат на 5 јуни 2011 година. Социјалдемократскиот сојуз ќе учествува на престојните избори. Одиме на избори. На крајот, господине Црвенковски, зошто беа потребни 4 месеци на ширење на гнев, омрза и деструкција, за ти после толку време да речеш пупу не ваши? Почитувани граѓани, од денес повеќе немаме никакви барања. Во парламентот не се враќаме и повеќе не водиме преговори со ВМРО ДПМН и со владеачките партии. Господине Груевски, донесете каков сакате изборен закон. Направете каков сакате избирачки список. Потрошете колку сакате буџетски пари за себе рекламирање. Кажете го денот на избори, ние сме тука. Откако буквално ја измалтретира цела македонска јавност, откако барајќи внимание измалтретира и целата меѓународна заедница, откако и наштети на угледот на Република Македонија, откако го стави под ризик позитивниот извештај на Европската комисија и препораката за почнување на преговори за полноправно членство во Европската унија, откако се живо стави во ризик и откако и домашната и меѓународната јавност го осудија целосно, а неговите луѓе во партијата и неговите коалициски партнери почнаа сами да се подготвуваат за настап на избори, откако виде дека останува потполно сам, замислете, тој донесе ваква одлука. Вие со вашиот закон, со вашиот избирачки список, со вашите медиуми, со вашите 220 милиони евра за купување гласови на едната страна, ние со народот на другата страна. И ќе ве победиме. Ќе ве победиме. Почитувани граѓани, не чека тешка битка и значајна одлука. Одлука од која ќе зависи иднината на нашата земја, на сите нас, на секој наш граѓани, на секој наше семејство. Заедно со вас ќе одиме до крај. Заедно со вас одиме на избори. Заедно со вас одиме до победа. Предизборната трка можеше да стартува. На 5 и 6 март ВМРО ДПМН во Битола го одржа 14-тиот конгрес, на кој Груевски беше реизбран за председател на партијата. На 13 март Либерално-демократската партија го одржа 4-тиот конгрес, а неколку дена подоцна и ДПА го одржа 5-тиот конгрес. Големите партии немаа никакви промени во нивните раководства, но затоа на сцената се појавиа неколку нови помали партии. Филип Петровски формира Демократска десница, а Руфи Османи ја создаде партијата Национална демократска преродба. По изборот на Борис Кондарко за председател на ДИК беа исполнети сите предуслови за организирање на изборите. На 14 април парламентот се самораспушти, пошто председателот на парламентот, Трајко Велјановски, официјално ги распиша изборите за 5 јуни. Колеги пратеници,
Колеги пратеници, ми беше задоволство да се работувам со вас, со сите вас, присутни одека и со оние кои не се присутни тука. На сите вас ви посакувам среќа и успех во живота. Освен борбата против СДСМ, ВМРО-ДПМН беше соочена со партиите од десницата, кои што својот успех го гледа единствено преку критиката на Груевски. Љубе Бошковски како лидер на Обедините за Македонија, Љупчо Георгиевски преку ВМРО-НП, како и новоформираната партија Достоинство, не штедеа зборови за дискредитација на Груевски. На 15 март се одржа голем митинг на СДСМ пред владата. Кандидат за мандатор на СДСМ беше Радмила Шекеринска. Во јуни една река потече по Илинденска. Река народ кој тогаш знаеше дека нема враќање. Во јуни реката помина овде. Во декември реките се излеаа по сите скопски улици. Денес море би сакала да можете да бидете овде и да видите како изгледа ова море народ. Цела земја е на нозе, сите сме повисто знаме, Македонија. На 5 јуни промени. Меѓу нас се сите загрижени луѓе. 650.000 луѓе во Македонија се сиромашни. 330.000 луѓе се невработени. Ама почитувани пријатели, денес се ме овде да кажеме дека меѓу нас се и решенијата. Решенијата за вистинските проблеми во оваа држава. Да живее Македонија, да живее победата на 5 јуни. Нека грми, нека ечи Скопје, нека слуша Македонија, нека се тресе оваа зграда и тие што се кријат во неа, нека разберат дека народот се крена, дека народот си дојде по своето. Хајде! Изборниот тим на СДСМ, иако претрпе известни промени со воведувањето на нови имиња, што вклучуваше и новинари од АЕДН ТВ, во суштина беше истиот кој што и дотогаш ја изразуваше лојалноста кон Црвенковски. Последниот обид на Црвенковски да заработи уште некој политички кредит беше јавното повикување на Груевски на дуел, кој Груевски ладно го игнорираше. На истата локација, на 29 мај, митинг одржа и Коалицијата за Македонија. Почитувани, гледајќи во вака огромен број како не има на секаде, со толку голема енергија, со толку голема доверба и подршка што ни ја давате, уште денес е јасно, на 5 јуни ВМРО-ДПМН ќе слави уште една голема победа во Република Македонија. Предходно на 14 мај, Груевски ја промовираше новата програма на ВМРО-ДПМН, Манифест за реформи и развој, во кој главниот акцент беше ставен на економскиот раст и невработеноста. На Македонија и е потребно довршување на започнатото, но уште поважно, потребни се и нови и свежи идеи. Нашата нова програма, Манифест за реформи и развој. Ние создаваме, ние внимаваме земјава да.
предатели, ако Бранко и неговите марионети прогласија дека на нивниот митинг имало 70.000 луѓе, колку би кажале кога би застанеле овдека пред вас на оваа бинедер денеска? 130.000, 150.000, но ние, драги пријатели, не лицитираме со броеви. Луѓето за нас не се бројки, тие се живи суштества, со чувства, со потреби, со разум, со достоинство, со свој став. Предизборната кампања очекувано беше преследена со меѓусебни обвинувања и мерења бројки. Со наближувањето на финишот, кампањата добиваше на жестина, но тоа не продуцираше посериозни инциденти. Единствено Радмила Шекеринска во самиот финиш на кампањата, јавувајќи се во АНТВ, се пожали дека возилото во која се наоѓало било нападнато со пластични шишиња. Изборите на 5 јуни поминаа во мирна, демократска и фер атмосфера. Македонија покажа демократска зрелост и капацитет за организирање европски избори. Очекувано победа на изборите прогласија коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Вкупно гласале 1.156.085 граѓани. Тоа представува вкупен одзив за цела Република Македонија од 63,48%. ВМРО-ДПМНЕ е добила 53 пратеници, СДСМ 42 пратеници, ДУИ 15, ДП 8 и НДП 2 пратеници. Тројцата пратеници на диаспората припаѓаат на ВМРО-ДПМНЕ. Победник на овие избори е ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. И се обраќам на функционерите, министрите, директорите, другите државни функционери. Вечерва ќе прославиме од утре сите на работа. Народот е секогаш во право, дури и кога греши. Ја користам оваа прилика. Да упатам честитки до сите граѓани на Република Македонија кои што денес се решија да бидат храбри и одважни да излезат на избирачките места. Вечерва ќе честитам на нашиот политички конкурент на ВМРО-ДПМНЕ и на Груевски за нивниот изборен резултат. Меѓутоа, ве уверувам дека победата која што ја издејствуваа е пирова победа, бидејќи огромен број на македонски граѓани вечерва покажаа дека и покрај се се одлучуваат и бараат промени. Битката до првото. Ако не видовте што можеме да направиме со 18 пратеници во собранието, можете да замислите што ќе направиме со 43 пратеници. Сакам да се заблагодарам и на македонскиот народ, со кој поминавме тешки премрежија во минатите години и не очекуваат големи предизвици, но заедно сите, и со другите етнички заедници, и со сите граѓани, сигурен сум дека ќе успееме Македонија да биде држава со која ќе се гордееме. Пресватот почна!
Мирниот и демократски амбиент на изборите беше засенат со убиството на младиот активист и член на ВМРО-ДПМНЕ Мартин Нешковски од страна на припадник на специјални единици Тигри при прославата на победата на ВМРО-ДПМНЕ на плоштадот во Скопје. Мартин беше голем човек и сакаше сите. Тој ден спил 10 литра вино да почести чарто, кошто не врати. Душата ми е мера, кога душата сакам да почести. Бил малце под напијен, се качал на бината да честита, усипнали и го тепале. Таја едната вистина, нема друга. Се појавија повеќе контраверзии во врска со објавувањето на веста во медиумите. МВР во првите моменти негираше дека имаат информации за таков настан, за да потоа се откријат работите. Чинот на убиството на Нешковски предизвика серија протести широм земјата. Во протестите се бараше распуштање на специјалните единици од МВР, како и барање за оставка од главните функционери од власта и МВР. Овој протест почна прво со братот на Мартин, па со неговите пријатели, па со тие што седнаа во понеделникот на рекорд навечер, па вчера со ние што бевме, сошедавме цело Скопје. Ова не е поддржано од ни една политичка партија, колку што јас знам. Денес бараме точно лоцирање на одговорноста од страна на премиерот. Повторувам, премиерот да ја лоцира персоналната одговорност за овој трагичен настан и тоа да го соопшти на јавноста. СДСМ да не злопотребува смртта на Мартин Нешковски и да не ги злопотребува протестите во функција на својата партиска агенда, во опит да предизвика дестабилизација и да добие некој ситен политички поен. Гордан Георгиев, Калинка Габер, Гюнер Исмел, Перо Арсовски, Любомир Фрчовски, Давид Давидковски и останатите перјаци на СДСМ се непожелни за присуство на протестите. Како социјалдемократска младина организирано не учествуваме, но меѓутоа секој член на социјалдемократската младина кој што ги споделува своите идеи, мисли и ставовите на припадниците на Facebook групите кои што се против политичката бруталност им е дозволено да учествуваат на овој протест. Преку сите нас заедничко е тоа дека сме против сите партии кои до сега не успеа да ги зауземат политичките сили. Не треба партии да се споменува. Ова е чисто случај на политичка бруталност. За нас како Министерство за внатрешни работи се разбира беше предизвик од една страна настанот да се расчисти најбрзо и на најпрофесионален можен начин, што впрочем и го сторивме за неполни 48 часа, но од друга страна да оставиме простор секој оној што е незадоволен, секој оној што има потреба да го каже собственото мислење, без разлика на неговите мотиви, тоа да го направи во една демократска атмосфера. Понатаму со недели се организираа протести, иако во голема мера протестите беа насочени токму против полицијата, токму ние како Министерство за внатрешни работи бевме оној фактор кој овозможи протестите да поминат во најдобра можна атмосфера во смисла на јавниот трети мир. На протестите се придружија и симпатизерите на Љубе Бошковски, кој на 6 јуни беше уапсен под сомнение за криминал за време на изборната кампања. Се обидовме да ја смириме атмосферата и покрај тоа што имаше еден груп обид за манипулација од страна на опозиционите политичари, од страна на опозиционите медиуми, кои од една ваква семејна трагедија се обидоа да прават политика. Днеска на првиот ден по изборот на новата влада се помоли за добробит на Македонија, за поголема благосостојба на граѓаните, подобра економија, подобри услови за живот, за повеќе здравје на сите нас, повеќе сила и мудрост за надминување на предизвиците, повеќе разум и почит помеѓу нас и носење на добри одлуки, исправни одлуки, бидејќи успехот секогаш се должи на добро донесени одлуки. Се надевам дека во овој мандат со Божја помош, со многу работа, со многу труд, со многу посветеност и одговорност, дека ќе ги постигнеме целите кои што треба земјата да однесат на едно повисоко скалило, граѓаните да го почувствуваат тоа, што е всушност и наша цел. Подводневна остра расправа на 29 јули со 70 гласа за, 47 против и без воздржани беше избрана новата влада на Република Македонија. Да се надминеме себе си во интерес на Македонија,
Не очекуваме секогаш подршка на нашите политички ставови. Но знаеме дека нема македонски граѓанин кој ќе биде против политиките кои водат кон реформирање на општеството и кон интеграцијата на Република Македонија во НАТО и Европската Унија. Само спротивни, без разлика на нација, вера и партија, ќе бидеме посилни. Владеачката гарнитура не се промени, а проблемите околу А1 продолжуваат. На 2 јули весниците Време, Шпиц и Коха и Ре престанаа да излегуваат, а стотина новинари од сите три редакции заминаа на принуден одмор. На 4 јули започна судскиот процес во случајот Пајажина. А три недели подоцна, со одлуката на Агенцијата за електронски комуникации, А1 телевизија престанува со работа. Новинарите од А1 останаа без медиумот кој жестоко го бранеа. Епилогот за А1 телевизија ја отсликува реалноста на она што ние го зборувавме и го правевме во изминатите 8 месеци пред тоа затворање. Доколку се постоеше желба или постоеше малку повеќе визија за иднината на демократијата во Македонија, власта немаше да се обидува да ја затвори А1, власта ќе се обидуваше да ја задржи А1 жива. Без разлика на тоа како ќе се одвиваше или како се одвива судскиот процес во така наречен Пајажина. А1 можеше да продолжи да работи, доколку си имаше волја за тоа, но очигледно се немаше волја за тоа. Идејата беше А1 да замолкне, А1 замолкна. Многу граѓани и денеска ја бараат по далечинскиот управувач, меѓутоа нема да ја најдат. Ние, тимот што работеше таму, ќе се обидеме да останеме заедно, бидејќи една телевизија се прави со создавање на силна сплотеност, добар професионален тим кој што ќе биде блиску до граѓаните. Нивниот револт против власта не заврши. Во септември следеше една мала епизода што се случи во Брисел. Неколку новинари од А1 заедно со други представници од фелата отидоа на расправа во Брисел за слободата на новинарството на селективна покана од тамошните парламентарци. Како контрасила отиде и друга екипа новинари од Македонија. I'm heading this event, and I will give the floor to everybody who yes, will ask for the floor. But first, give me the right. You will have the right, but I will give the right. Ние решивме, бидејќи е таква ситуацијата и такво сценарио, да го растуриме така што ќе направиме скандал. Со оглед дека ова панел дискусија беше демонстрација на едноумие, на евроболшевизам. I'm sorry, but this is not liberal democrats. Thank you. No, thank you. It's not fair because you have representatives of A1 television, which was closed because they made tax evasion in Macedonia because their boss made media cross ownership. Трибината беше наменета да еден репрезентативен број од македонски предавници, едно пет, да едноставно кажат се најлошо за нашата држава и да имаме лош делот од за медиумите да биде лош извештај. You are going here in Brussels, in Europe, okay? Yes. Yes. No. And we are, this is the house of democracy. This is how you declare yourself a liberal or a democrat person. Yes. What are you are? That is the proof what you are, and all of your team there. Јоргош Шацимаркакис, европарламентарецот, големиот демократ, ја покажа својата лична некултура и свое домашно невоспитување, кога најпрво мене и колешката Мирка, која што е постара госпоѓа, се разбереме, грубо не оттурна на вратата. Намерата на собраните да се прикаже Македонија во црно светло не успеа. Напротив, црната дамка остана на неколку европарламентарци. You shown your liberal democratic face. Thank you, Mr. Malakas. Malakas, thank you. This is Yorgos Chatzimarkakis. Thank you. Malakas.
Нов повод за заострување на политичката риторика стана елитниот комплекс Космос во Скопје, кој се одлука на општината Газибаба на 1 август почна да се урива. Собственикот на комплексот, Фијат Сановски, оцени дека овој чин представува политички реваншизам од владата. Во истиот тон беше прокоментирана и одлуката на комисијата за лустрација од 4 август, со која се констатираше дека професорот на ФДУ и директорот на Сорос фундацијата Владимир Милчин бил соработник на тајните служби. И покрај сите овие превирања на политичката сцена, сепак оваа година беше замислена како година на културни настани и обележување на јубилеи. Оваа година се одбележуваат 10 години од Охридскиот рамковен договор. Иако ниту еден од потписниците на рамковниот договор не присуствуваше на прославата, Охридскиот рамковен договор беше посочен како решение на 21-виот век за решавање на меѓуетничките проблеми и гледањето во иднината. На 8 февруари во Утрахт, Холандија, свечено е отворена изложбата «Ненадмината убавина. Икони од Македонија». Изложбата која што беше организирана и која што неколку години се подготвуваше за да се отвори во 2011 година е изложба од најврвно значење за нашата држава. Тоа што ова го говорам, пред се за тоа што за прв пат ја кажам Република Македонија изнесе голем фонд на културно наследство, значи голем број на икони. Така да во иднина мислам дека оваа изложба да оди во неколку клучни држави ќе биде од големо значење за Република Македонија и ќе се трудиме нели во таа насока на една таква, на еден таков вид на промоција. На 29 април кинотеката на Македонија обележа 35 години од своето постоење. Во август свечено беа отворени јубилејните 50 струшки вечери на поезијата, а лауреатот на Златниот Венец беше академик Матеја Матевски. На 10 март беше отворен меморијалниот центар на Холокаустот во Скопје, четврт споменик од ваков вид во светот по Ерусалим, Берлин и Вашингтон. Музеот на Холокаустот, Музеот на македонската борба, кој што се наоѓаат од другата страна на реката Вардар, е многу значено што тој дел, кој што е како што е старата Скопска чаршија и сите овие објекти, ќе помогнат за оживување нели на културата, на сите оние културни традиции кои што постојат нели во старата Скопска чаршија. Во април беше отворена и спомен куќата на Тоше Проевски во Крушево. Предходно во јануари Тоше беше одликуван со орден за заслуги за Македонија. Спомен куќата на Тоше Проевски во изминатиот период прими голем број на странски посетители, над 100.000. Тоа е многу значителна бројка, голема бројка од самото отварање. Времето ќе покаже од каква важност се сите овие инвестиции и што сме направиле во таа насока. Најпосле го дочекавме принцот и неговиот коњ. Александр Македонски наш. Ние некој друг. Ја специјално дојдов од Австралија тука за да го видам поставувањето на Александр Македонски. На 21 јуни беше поставен споменикот на воинот на коњ во центарот на Скопје. Многу е убав. Немам зборови. Голема гордост е да си македонец. И Македонија е вечна. Да се каже на сите што плюкаат нова да им е срам, буквално. Чинот беше проследен со еуфорични реакции и силни емоции на спонтано на собраните граѓани. Македонците почнаа масовно да ги подигаат главите. Поставувањето на грандиозниот споменик «Воин на коњ» предизвика голем одзив во странските медиуми, но и остри реакции од соседна Грција. Ми е драго што еве сега после 3 години работа конечно можам да го видам тука на плоштадот. А уште посреќна сум дека има голема посетеност и дека на сите им се допаѓа. Истиот ден беше поставен и споменикот на Филип II во Битол. Следејќи ги успесите во културата и спортот, економијата добива замав.
Конкретно летото беа најавени серија странски инвестиции. Американската фирма Chemet Electronics постави камен темелник на новата фабрика во слободната економска зона Бунарджик, а на истата локација почна да гради руската Protec Group. Индиската компанија Motherson Group ја најави градбата на два погона, а американската Johnson Controls најави дека ќе отвори уште една фабрика во Штип. Малтешко-британската 6PM го промовираше влезот во информатичките технологии, додека македонско-холандската Steelcon во секторот за преработка на арматурно железо. Средината на 2011 година и негде и преку и третиот квартал се карактеризира и по тоа што веќе дефинитивно видовме дека во првите 6 месеци од оваа година Македонија излезе од проблемите со кои што се соочуваше заради светската рецесија и заради светската економска криза. Имено во првите 6 месеци Македонија оствари раст на економијата од 5,3%, кој што е втор највисок раст во историјата на Македонија од независноста до денес. Признанијата за напредокот беа неизбежни. Третото место за најподобрена економија во светот и припадна на Македонија. Ова го оцени Светската банка во нејзиниот извештај Doing Business 2012-та. Ова е уште еден мотив плюс реформите да продолжат кон остварување на целите. Едно нешто што не излезе по предвиденото е планираниот попис, прекинат неколку дена по започнувањето поради нерегуларности во процедурата. Оваа година ќе остане обележена и со други настани. На 4 април почина Доста Димовска, која што со својот политички ангажман даде бележлив придонес во процесот на независноста на Република Македонија. На 6 мај беше отворен нов граничен премин меѓу Србија и Македонија, а во Скопје е пуштена жичара до врвот на водно. Крајот на април го одбележа официјалното пуштање во употреба на националната арена Филип II во Скопје. На 6 септември беше отворен реконструираниот и модернизиран аеродром Александар Велики во Скопје. Македонија се здоби со најмодерен аеродром на Балканот. Тие денови почнавме да се возиме во новите двокатни автобуси во Скопје. Сепак централно место беше одбележувањето на 20 годишнината од македонската независност. Добредојдовте на роденденот на нашата мила Македонија. На денешен ден, пред 20 години, нашата татковина станала самостојна држава. На 8 септември 1991 година, на референдум, граѓаните се изјаснија за независна и самостојна Македонија. Среќен роденден, татковино! Величенствеността на централната порослава на 8 септември во Скопје, која следеа огромен број на граѓани, најголем во периодот на независноста, ја потврди општата желба за национално обединување. Повелбата за независноста беше свечено пренесена во Музеот на националната борба, свечено отворен истиот ден. На Македонија се случи првпат достоинствено прославување на независноста. Луѓето беа позитивно изненадени, затоа што во минатото тоа го немаше. За волја на вистината, во 2001, кога беа 10 години од независност, имавме конфликт. Во 96-та имаше апатија. Така што немаше преходна ситуација во која што
имавме достоинствено одбележување. Јубилеите секојпат се момент кога се сумира постигнатото и кога се проектира еднината. Така да на 8 септември имавме можност да видиме што постигнала Македонија, да го видиме тоа преку таа една извонредна манифестација, почнувајќи од Свечената академија, пуштањето на музеот на македонската борба, преку настаните што беа на плоштад, спомениците. Тоа беше навистина еден момент за доживување, кога ви исполнува и кога гледате дека оставате нешто за себе. Лично го доживеав овој настан како едно силно заедничко обединување на сите граѓани, силно обединување на културно-уметничкото творештво, што за мене на вистина беше од голема важност. Почитувани граѓани, во овие 20 години создадовме независна и демократска држава. Поминавме низ бавна и мачна транзиција. Се спроведува голем број на суштински реформи. Видовме и добро, и лошо. Потпрени на почитување на различностите и толерантност, дадовме пример на многу европски земји, дека различните култури можат заедно. Ајде да се обединиме околу енергијата за создавање на подобра економија и повисоки стапки на економски раст. Од ова не остапуваме и бараме подршка од сите. Нема промена на уставот со цел промена на уставното име, а тоа е Република Македонија. Заедно живееме, славиме, се радуваме. Да се обединиме, да се обединиме најправи во срцата, па во разумот и мудроста. Ова е пријателски стисок на раката, кој може да не доведе само кон подсвеста база за нови потпати и успеси, ново и засилено пријателство за доброто на сите во Македонија. Да живе Македонија! Да сте здрави и живи! Да бидете нам добра мисла! Бог да ѝ помогне на Македонија. Среќен роденден татковино! Среќен роденден Македонија! А како сакал што велат старите и Господ даде да почувствуваме една голема радост во тие денови кога нашите кошаркари на Европското првенство кошарка постигна извонредни резултати. Истовремено тоа коинцидираше и со успехот на македонската кошаркарска репрезентација во Литванија, која што многумина ги изненади и која што покажа дека можеме да победуваме и можеме да успеваме. Ја во мојот живот таква радост немам доживеано. Толку насмеани лица и толку радост на едно место собрано, не знам дали сме имале во нашата историја.
Мислам дека оваа година многу скептично не пратија многу медиуми на ова европско првенство и имавме, претрпевме и доста критики, што може би излезе и како позитивно за нас. И тоа не натера ние да се сплотиме што повеќе, да сватиме дека се зависи од нас, не зависи од никој друг. Друга работа, која што е многу важна, јас исто така претрпев некои критики околу составот. Многу добро знам дека има играчи кои што се може би поквалитетни од некои што беа во составот, меѓутоа, јас тргнав од тоа дека за Македонија може да игра секој оној што го ја сака државата, што ќе игра со љубов и што ќе го остави срцето на теренот. И што ќе биде дел од таа фамилија. Значи, за мене прво беше важен карактерот, а потоа беше важно и сигурно и квалитетот. Така да мислам дека многу беше важно за нас што ние направивме еден тим кој што токму баш ќе личи како семејство. 11 поени за Емиевски, тајм-аут за литванците. На 14 септември Македонија игра со домакинот Литванија во мечот кој одлучува за патот кон медалите. Што направивме? Што направивме? Најнапред нека. Што направивме? Што направивме? Што направивме? Понатпреварите. Тега виграме посите триумфи. Македонија! Така е, Матко, има справо за такво нешто. Радувај се, Македонија! Така е, Матко, и ние сме. Што е ова? Луѓе? Атич. Не сум имал во кариерата, во својот трофеј вакви емоции, ваква победа, толку да ми е драга, посветуваме на цела наша држава. Сите бевме отпишани од почетокот, им докажавме, затворивме многу усти. Вечерот 14.000 луѓе останаа неми од тука. Ја поздравувам цела Македонија. Ве сакаме да знаете, ќе се бориме од све срце за сите вас. Поздрав до сите, бидете уз нас, кој што шоуто продолжува. Поздрав до сите. Ваков лавовско играње не сум видел до сега. Браво, мајстори. Очекуваш ли ти победа? Да, очекувам, затоа што знам како играат македонците со срце кога треба да се игра за Македонија. Поздрав до сите, поздрав до... И... Македонија, не, не, не! Ја мислам дека цела Македонија треба биде ходна да знае кој е Македонија светот. Во тие денови имаше околу 500 навивачи македонци во Литванија. Подршката на такви надпревари е многу голема. Значи не е важен само бројот на луѓето. Важно е да ги испочитувате тие луѓе кои што дошле преку 2000 километра да не бодрат. Значи не беа дојдени сите со авион. Имаше многу дојдени кои што многу луѓе дојдени со коли, со свој личен превоз, така да мислам дека обврската према нив беше многу голема. Ние после секој надпревар со нив ја споделувавме радоста и беше навистина едно одлично дружење после надпреварите. Со ова Македонија го постигнува најголемиот успех на македонската кошарка. Влеговме во полуфиналето, во четирите најдобри репрезентации на Европа. Целото внимание на македонците беше насочено кон кошаркарите. Обединети по кафеани, плоштади и домови, сите навивавме заедно. Тие денови ќе се паметат како едни од најголемите во нашето македонствување. За ова што се случувало во Македонија, јас лично можам да кажам дека навистина не бев информиран за тоа што додека траеше Европското првенство, не отворив ни еден интернет да прочитам ништо што се случува тука, затоа што сакав да бидам концентриран, затоа што знаев дека ќе бидеме деконцентрирани доколку пратиме се она што се случува тука. Меѓутоа, она таму што се случуваше, морам да го кажам дека во почетокот сите некако не гледаа како репрезентација, да кажам, аутсайдер, и во самиот смештај во хотелите, и во однесувањето на новинари, на менаджери, на било што. Меѓутоа, како одминуваше времето, почитта кон нас беше се поголема, почна околу нас се да се врти, значи ние станавме хит на првенството, околу нас беа сите новинари, сите менаджери, што навистина многу годеше. На 19. септември кошаркарите се вратија дома. Целиот македонски народ повторно се обедини.
името на владата и ви донесовте огромна радост. Ова беше нешто што го обедини целиот народ. Значи, ние без разлика на партиска политичка припадност, разликите кои ги имаме во секојдневниот живот, во овој момент, како еден од ретките, сите бевме обединети за радоста и среќата која ја предизвика нашата кошарковска репрезентација. Кој излеговме на аеродромот, навистина бевме шокирани. Значи, она што ми се случи лично за мене, можам да кажам, а верувам и на играчите, е нешто што никогаш нема да го заборавам во својот живот. И мислам дека му посакувам на секој еден човек да го доживе она што го доживеавме ние. Значи, нешто фантастично, нешто што те прави полн, те прави горд и тоа е, мислам, најголемото богатство на еден човек. Се некако си дојде спонтано, значи ништо не беше наметнато. Значи тоа што се случи со народот и тоа што се случи со прославата и тоа што се случи со нашите победи, тоа се некако се вклопи во еден мозаик. Се поводи баш да биде 20 години, токму да биде сега 20 години од прославата. Мојата изјава беше леле луѓе што направивме, ама денеска морам да кажам леле луѓе што направивте за нас. Сите се чудеа што се дешава во соблекувалната после утакмица. Да го поканам нашиот диригент да не предводи до победа. 3-4. Излези, момче! Ни поздрави, ја го треба да раса. Ете да се високо горе. Сега лично јас сметам дека е најважно да ова го градиме. Значи ова е една, да не биде една епизода и да биде крај. Значи ова треба да биде, по мене, еден патоказ, да се знае дека ние сепак имаме сили, имаме знаење и треба да имаме доверба во себе си, дека не сме никаде аутсайдери. Ние нека го оставаме срцето, нека не победуваме и нека не правиме големи резултати. Меѓутоа, кога ќе го оставите срцето на терен, тогаш и победите доаѓаат сами по себе. Ние бевме многу далеку од вас и не го чувствувавме тоа дека овде во Скопје, во Македонија цела многу се слави. Сношти бевме многу тажни после поразот. Имаше голема болка во нас
Меѓутоа денес кога дојдовме овде, кога видовме колку не почитувате, колку не сакате, верувајте ми, не ни треба медал! Вие сте нашиот медал! И злато да ни дадете сега, не го сакаме, вас го сакаме! Она што го доживеавме ние тамо, колку почнаа да не ценат во Европа, мислам дека беше навистина горд да си македонец. Значи, можам да кажам, дури и привилегија во Литванија. И затоа да си ја сакаме нашата држава, затоа што колку повеќе ја сакаме, колку повеќе ќе не ценат.